Пример, ја ќе бидам позиција, ти ќе бидеш обратна позиција. Моли? Опозиција. Опозиција. Сакаш ли да видам? Јас сум опозиција. Да, ти си опозиција, јас сум позиција. Може? Чекај да влезам во улогата. Ај, молим те, влези во улогата. Ај. Улезе ли? Чекај да ми влезе улогата. Да ти помогнам да ти улезе. Не, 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 добро е, седи таму. Добро. Чекај сега. Ајде, чекај. Улезе ли? Бе, не ме деконцентрира ти. Ја може да ти помогнам. Немој помагај, чекај сега. Тешко е во опозиција да влезеш. Најлесно е. Влегов, влегов. Ајде. Три, два, еден. Парите кај се? Парите кај се? Буџетот? Кај е? Хонорарите, кај се парите? Не ме прекинувајте дур зборам. Се извинувам, не ме прекинувајте дур зборам. Значи, имаш реплика, ќе си реплика. Не, не, не ме интересира репликата. Кажи ми ти. Да ти објаснам. Кај се парите? Парите. Кај е буџетот? Си ги изгубил парите на плоштад. На плоштад ги има изгубено парите, у фонтаната ги има фрлено. Те знам ја тебе кај ти се парите, немој ти ме. Вака сега ти објаснам, продуцентот е тука, буџетот е тука, наш, ние треба да го донесеме заедно. Ја да ти носам буџет? Не, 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 значи тоа е наш. Ти си го појма буџетот. Вака сега, тоа е наш заеднички буџет. Па што ако е заеднички? Кај се парите? Па треба да ги донесеме. Па иди донеси ги. Не бива. Што не бива? Заедно треба да ги донесеме. Не ме интересира. Гледај како да му објаснам. Ја тебе не ти носам буџет. Разбери ме. Слушај, мора да го донесеме буџетот, ако не го донесеме, кинезите нема леб да јадат. Кој ќе нема леб да јадат? Кинезите. Што има веза тоа со нашиот буџет кинезите? Е, па нема да имаат пари луѓето да купат ги овие Made in China што се. И после како? Боли ме куро за кинезите. Буџетот го донеси. Донеси го. Не, не ме интересира. Не, донеси. Не ме интересира. Ја ти објаснам. Донеси го буџетот. Леле, ме удри! Ме удри! Ме удри! Леле, ме удри! Сите видоа! Ме удри! Слушај, да не ти е скапана раката нешто. Ја демонстративно ја напуштам салата во оваа црна сабота. Демонстративно ја напуштам салата. Врни се, бе, врни се, дој врни се, молим те. Не, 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 не. Со се микрофоните ќе ја напуштам салата во оваа црна сабота. Не оди надвор, гол си, ќе измрзнеш, ладно е. Ако свикнавме. Баш кај имаме тој главниот виски ни носи цело време. Ај, врни се, ако сакаш, ако не, сам ќе го донесам буџетот. Еве го, ја го ја! Три, два, еден, так, донесе го буџетот. Е, чекај, бе! Е, биде, готово. Чекај, бе! Биде, брат, готово, оди, ти чекај надвор, ај се оди надвор таму. Ако ви треба помош, кажи, имаме специјалски ви средат, секој направи, не е проблем. Чекај, бе! Чекај сега, ти го донесе буџетот? Донесе, не, готово, што да правиме сега? Без мене? Е, па кинезите ќе јадат гладно да се бијат. Значи без мене го донесе буџетот? Не бива, брат, готово. Добро. Завршена е таа работа. Добро. И не постои више прашање. Добро, чим така, добро. Ајде извади го да ги мериме. Ајде. Ајде тоа вечер кога сме сами. Не, не, предвремено да ги мериме тука. Сите да видат, да ги измериме. Ајде, вади. Вади го, ајде да ги мериме. Цици му е мал ти е рейтинго. Шо да мериме? Шо да мериме, мал ти е овај рейтинго што ти е? Шо да мерам? Шо? Шо да мерам? Ај. Па ладно е надвор, бе. Фебруар е, оди у март да го видиш колкав ќе биде. Ево те. Оди у март на топлото, тамо 25-6. Добро, бе. Оди. У март. У март. Бива. Бива ли? Бива у март, ама пази да не уопште ти се дигне до март рейтинго, па да не се појавиш кога ќе ги мериме. Да не се појавам у март ако ги мериме. Можда нема да се појавиш. Не, ја, ако ти е мал, нема да се појавиш. Па добро би да не се појавам, шо? Шо па те тебе боле? Јас сам ќе си излезем, ќе си го мерам. Шо па тебе те... Ја најубаво знам колкав ми е. Шо па тебе те боле дали ќе се појавам или не? Шо те боле рейтингот? Ако не се појавам, мој проблем е тоа. Ај, чао. Чао. Не ме интересираш. Ало, оди ми, врни се, врни се. Еј, оди, еј, заврши шегата, дајте аплауз. Ајде, ајде, аплауз. Ајде, ајде, аплауз. Ево, те гледам нешто, спонзорите убаво те облекле. Да. Имам си спонзори јас. Многу богата фирма имаш. Да, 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 многу богата и гледаш, раскошна е многу. Браво, одлично. А имаш и спонзори ти? Имам, еве го еден од напред, имам спонзор. Од напред? Чекај и овие да го видат. Од пред ти е. Чекај, не, не, чекај, сврти се камерата, нека даде крупно, тоа не се. Не, нека даде камерата крупно. Што пишува? Клатас. Клатас ми е спонзор. Клатас, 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 тоа познато ми е Клатас од некаде. Брат, како бе не го знаеш Клатас, да? Ама не, не, познато ми е, озвучи ми нешто тоа Клатас. Клатас го имаш три пати у ден, у 4, у 7 и у 12 вечер. Дај го, дај го, ајде, ајде, дај го. За Клатас! Не ми текнува кој беше тај, бе? Како бе си те разбра ти, нер? Чекај, ќе ти објаснам. Клатас бе овој што има една кошула и три кравати. Добро, и шо се? Значи има три кравати. И шо? Едната му е со крокодили, една со змии, една помаранџеста кравата. А он изгледа, обожавам наранџесто. Наранџесто и дома тапетите му се наранџести. Да му одговара со краватата. Да, да, да. Текна ми за кој станува збор. Е, баш ми е драго. Одлично, колега. Гледам. И јас имам еден спонзор од напред. Чекај да го видиме сите спонзоро. Ајде, овој, види ми го спонзор, молим те. Чекај да го прочитам од блиску. Ајде. Чекај, многу ли да му се доближам? Ој, види ми го поблиску, оди, оди. Тој. Чекај малкучку, чекај, чекај. Ајде, де. Го гледате, чекај, вака. Ево ја. Милојко. Милојко. На многу убаво место си го стаил. Мислам, си го закачил така убаво. Гледам. Шо му фале? Кога сака стане, кога се заспие. И цело време стане, заспие, стане, заспие, стане, заспие, стане, заспие, едно време укочи се. Так. И, на пример, ако го удриш, он наведне се, ама па се врне у првобитната положба. А и знаеш шо? Многу е своеглав. Ај шо е своеглав, едно време стане и тврдоглав. Таква му е позицијата. Да, да, да. Такво му е местото. Местото му е види, такво. Кога ќе влезе у таа фазата. Е, ој па разбери се со него. Е, кога ќе влезе у фаза тврдоглав, нема шанси да се разбереш. Има, нели ти текнува кој е тај? Не. Е, кога ти го објаснам, бе? Дај ми нешто вака да го видам сликовито, ми го објасни. Да, сега. Знам дека е крупна фирма. Крупна е. Крупна фирма е. Друго? Цело време раците, ладно му и вака прави, цело време. Аха, добро. И му смета косата, и вака прави. Ау. Чекај, само да ти кажам. Значи, кога плескаат, сватиле кој е, сваќаш? Кој е муабетот? Добро е, само он да не свате кој е. Абе, знам, он некад... Нели ти текнува, бе, брат? Вака некад прави со косата. Не, он го фане го прамено и од тука го стае. Да. Мислиш коса у пичку матер коса има, бе, бе. Коси да ти носи, бели коси. А до тука нема коса, ама од тука натака. Разбираш? Добро е тоа, добро е. Не знам како друго јаче да ти го објаснам. Не ми текна уште. Едно време собираше слики од животинско царство. Аха. Уствари од познатите фаци у Македонија. Па исто ко животинско царство ти е тоа. И што Собираше правеше? Ги и само он не ги лепеше, него ги редеше на штипки дома. А. Редеше ги и за сите се знаеше. А чекај, а што ќе се деси од кога ќе го собере целиот албум? Што е наградата? Веројатно ќе му дадат компјутер. Па добро, види, компјутер, канцелариска работа. Први ќе го затворат у канцелариска работа. Па после таму ќе го отворат. Е, после ќе го отворат. Таков е денот сега. За отварање ќе се збори, што да се. Ај бе, вечер, касно шоу нешто. Нешто вечер, ај вечер, па добро, разбирам, ама касно. М шоу. Па озгоре шоу, разбираш ли? Ау, чекај, знам, чекај, ми текна, кај него само мажи се збират. Исклучиво мажи. Имало наводно, сега гледај, има, чекај, наводно се има шпекулација дека имало и жена у емисијата. Ама тоа е Вака сега ти кажам. Тоа е шпекулација. Значи, чаршиски муабети. Визуелно не можеш да видиш. Али пратиме научници да откријат дали со ДНК, дали уствари стварно е тоа жена или не. Добро, Кога ќе бидат готови резултатите, ќе ги објавиме на следниот Стори Втори. Така е. Тај ми е спонзорот. Аха, фино, а, добре, а, вако, добре. Значи, они се однапред. Зашто се они однапред? Е, па ние така сме наместени, таква е позицијата. А, значи, они се у оваа позиција. Позиција. Аха, добро. Они си се у позиција, да. Чекај малце. А други Чекај да му кажам нешто. Ќе речат, брат, сум ти далел 50 евра за да даеш аплауз, да зи. Немој вакви работи да ги тераш со сила луѓето да плескат. А чекај, не ми пројде финтата, не беше смешно. Други спонзори имаш ли? Имам еден заден спонзор. Од позади ми е тој спонзор. Ај, молим те, обрни се. Молим? Обратна позиција. Не те разбирам. Опозиција, бе, брат. Опозиција, бе, така кажи да те. Чекај да прочитам. Аналитико. Да. Аналитико. И ти ли бе анал, бе? Не бе, ја анал. И ти ли бе, брат, бе? Да му убам мајката. Не бе, не, таков ми е спонзорот Анал. А Итико му е моминско презиме. Си го носи со себе, само се мења предниот дел од оваквото. Од Итико си го носи, Анал си го зема. Сега си го зема он Анал, уствари. А, тоа му е од претходно. Итико му е од претходно си го имаше, да. И ја имам еден спонзор од позади. Де да го видам, молим те? Ја го, ја! Како? Чекај. Не прочитај го, молим те. Они го прочитаа. Како? Кажете го спонзорот, бе, да го ебам. Кажете го спонзорот, бе. У? Така. Чекај да видам у центар. Многу конкретен спонзор имаш, брат. Знаеш каде го тражиш. Не, он знае кај да те насочи. Директен ти е многу овој центарот. Знаеш со кој ми е? Центар. Еј, чекај, сега како ти го објаснам, вај. Ми го зема од уста, бе. Само што сакав да те прашам тоа. Ќе ти го давам после позади сцена. Како да ти го објаснам? Објасни. А, чекај сега, сликовито, молим те. Да, сликовито, вај у центар. Не, сега, вака, сега ќе ти кажам. Да. Пази ме, држи, перцепција. Чекај, јас сум гостинот. Перцепција. Јас да бидам гостин. Добро, чекај, кој е гостинот? Да. Мамети. Да. Добро. Гледај сега, слушај. Добро. Што на моменти, дали га бевте оние Ти го слушам. Ангажиравте за тие први, оно што, а зошто вие го правевте тоа и ако не го правевте, зошто го правевте, ако немате причини, зошто? И оно што мене ме интересира е оно дека вие Ама чекај, малку, ми го ставаш во уста, јас не сум го кажувал тоа. Значи, вие сакате да кажете дека тоа е, што ти го кажа, вие веќе ставивте. Ми го ставаш во уста, јас тоа не сум го кажувал, не сум го кажувал. Ако сакате вие да говорите, ако не може, ја ќе одговорам, ако не, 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 добро. Фала многу на емисијата, беше пријатно, се најубаво. Текна ли ти за кое? Текна ми. Текна ми. Ај, Ој, слушај, знаеш ли кој е он? Кој? Знаеш ли, он е уствари тај што има, он има добиено Гинесов рекорд за најмногу поставени прашања во една секунда. Ама без добиен одговор. Сам праша, сам си одговори, едини рекорд е тој. И се знае. Се знае. Одлично, браво, добро е, одлично. И тоа што не, да? Така сега. Молим. Да расчистиме. Да. Овие се позиција, а ако се свртнеш, овие се опозиција. Опозиција. Леле, боли малце на почеток кој идеш на кај опозиција. Е, па кога ќе преминеш од позиција во опозиција, поле, брат. Поле малку, ама свикнеш се. После свикнеш се, после Да, со тек на време, со тек на време. Значи, од таму е уствари тоа Опозиција. Значи, ото дошло кога ја смениш позицијата, малку те боли. Малку те боле. Аха. Оно после те боле цело време, ама ти навикнеш, разбираш. Да, да. Добре, добре е тоа, добре. Стендап Македонија ви најавува. Невработен комичар од Скопје. И, ама пошто таму кога сум ја нешто, ја кога сум смешен, на нив нешто не им е смешно, пошто ја кога сум смешен, тоа не е смешно. И невработен комичар од Штип. Чекај, бе, стрпи се, ако сме! Се сретнаа на единственото место каде што може да се добие работа. Во кабинетот на министерот. И onda стави, луѓе стават тука и он работи. Ајде го питаш шо работи, е? Вика, шо работиш? Работам. Нешто да се работи. Утре заврши сметка. Ентер, так. на кожните фотељи, настана најголемиот стендап тандем на сите времиња во Македонија. Смешниот Бојан и чудото Ефтим во најурнебесната комедија во 2013-та. Чекајќи го министерот. Не пропуштајте, 9 март, Универзална сала, 20 часот. Чекај малце, мај министерот црвен ли е? Чекајќи го министерот.